Не зборувам, има во проблеми што ние како нови партии, да речеме, што не сме дел од нивните Така, не сте парламентарна партија. Не сме парламентарна партија, ние фактички сме оставени на милост и немилост како во некоја касапница, одиш таму и како некој концентрационен логор и овие партии кои што владеат, тие не се големи партии, тие се криминални структури, 32 години, кои што го донесоа овој криминален изборен законик. Пример, да речеме, не сакаат и не дозволуваат една изборна единица, не дозволуваат отворени листи, без праг да биде, подеднаква распределба на финансиите, подеднаква распределба на време траење на по медиумите. Да не зборувам, еве, пример, сега ќе земам со претседателските избори. Ние сите, наводно има закон, ако сакаме да кандидираме претседател, сега во април треба да собереме за 14 дена 10.000 потписи во некои си канцеларии на ДИК. Па тоа е скоро невозможно.